финансиските книжења се користат конта кои се наоѓаат во контен план. До контниот план доаѓаме од Финансии со клик на Конта или во главниот екран Табели, Конта. Во старт програмот го добивате со внесен аналитички контен план по Рафаеловски, а синтетичкиот контен план е усогласен со Службен весник на Република Македонија. Го имате целиот контен план од 0 до 9. Бидејќи контниот план се однесува на сите конта, на сите клиенти, се препорачува да не користите посебни конта за основните средства, како што можеби некој имал искуство до сега, туку основните средства да се водат како посебна евиденција, а во контниот план да се наоѓаат само групите на основни средства, како земјиште, како возен парк и така натаму. Во контниот план има една колона во која означуваме дали одредени конта задолжително бараат фирма, како што се 1200 или 2200. Овде имаме пребарување по конто, брзо пребарување, или овде имаме пребарување по име. Аналитичките конта се повеќе од три места, односно четири и натаму, и тие се користат исклучиво во книжењата, додека синтетичките се користат за прегледи. Не препорачуваме да користите букви во контата, бидејќи ќе ви се отежни правењето на шемите за завршните сметки. Контниот план без проблеми може да го дополнувате или менувате.